Штрајк со глад во штипскиот затвор започнал утринава, тврдат извори за ТВ Стар. Наводно на утринскиот појадок, најголем дел од затворениците ја одбиле понудената храна и почнале штрајк, кој бил најавен од вчера. Исклучок се само тројца затвореници кои не го одбиле оброкот, но не затоа што не го поддржуваат штрајкот, туку поради здравствени причини, истакнуваат наши извори. Информацијата ниту ја потврдуваат, ниту ја демантираат од штипскиот затвор. Директорот и овој пат беше недостапен за новинарите, со образложение од страна на вработените дека е во обиколка на затворот, а мобилниот оставен на портирница. Освен во Штип, штрајк со глад имало и во Идризово, од каде се сомневаат дека причината не е незадоволство од условите, туку барање за донесување на законот за амнестија, според кој сите оние кои одлежале над 40 на сто од затворската казна ќе бидат амнестирани. Барање за брзо донесување на законот имало испратено и до претседателот на Собранието Вељановски, а за од понеделник има најави дека на затворениците во штрајкот ќе им се придружат и семејствата.